Градот се гуши во смет, отпадот од домаќинствата не се собира на време, кажаа денеска на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Обвинија дека причината за неиспразнетите контејнери и садови е резултат на нестручноста и неодговорното работење на Штипското комунално претпријатие, а не наводните оправдувања за проблеми со неисправната механизација. Јавното претпријатие ИСАР очигледно не располага со добар раководен тим кој може успешно да ја координира работата, па затоа се крие позади оправдувањата од типот неисправна механизација. Немањето на способни кадровски решенија и некоординацијата со другите надлежни институции на локално ниво доведуваат до резултатот кој го имаме денес: нечист град, отпад и хартија. Со оваа нехигиена во градот под Исарот се зголемува ризикот за ширење на заразни болести, се загрозува животот и здравјето на нашите деца и на сите граѓани на нашиот град. Затоа ги прашуваме од јавното претпријатие ИСАР, за ваков живот ли гласаа граѓаните во Штип? Од Штипското комунално претпријатие со одговор. Можам да кажам, за неполн месец механизацијата за изѓубрување, сите камиони за контејнери и канти се оспособени и редовно се исфрла ѓубрето од домаќинствата и од индустриската зона. Овој реон за кој се посочува се зима редовно, тоа е вторнички реон и мислам дека последен пат е земано во вторник и среда. Еве, за утре е планирано, значи камионите се спремни да работат, така да не знам како неосновани се лагите дека реоните не се зимат. Сепак, последниот збор околу оправданоста на денешната реакција, одговорот од ИСАР, го имаат граѓаните, како корисници на комуналните услуги, за што одвојуваат средства од домашниот буџет.